Од денес речиси сите општини во регионот ќе работат со преполовен капацитет, односно со ново така наречено ковид работно време. Администрацијата е поделена во смени, а бројот на вработени во една смена преполовен. Ден општина Пробиштип донесе одлука за работа во смени, сменско работење, на начин што општината ќе биде на услуга на граѓаните од 7 до 19 часот, на начин да нема, значи, прекин во ниту еден работен процес. Воедно ќе искористам оваа можност и да апелирам до граѓаните за сите оние услуги и барања кои можат да ги остварат преку електронски пат, односно или телефон, значи да го искористат тој начин на комуникација. Како ова ќе се одрази на функционирањето на општините, особено во оние сектори каде нема доволно кадар? За да го намалиме ризикот како на граѓаните, така и на вработените во локалната самоуправа, се воведува двосменско работење. Апсолутно сметаме дека нема да има никакви проблеми, затоа што ќе ротираат вработените што работат на исто работно место, а таму каде што нема работник, односно административен службеник, повеќе административни службеници кои работат на исто работно место, тогаш ќе се стрпат малку граѓаните, еден ден ќе биде на работа прва смена, другиот ден ќе биде втора смена, ќе има истакнато на секоја врата, односно на секоја канцеларија ќе има истакнато. Во Македонска Каменица сите вработени ќе бидат достапни и по завршување на работното време. Првата смена ќе работи од 7:30 до 11:30, а втората од 11:30 до 15:30 без пауза, што значи дека сите вработени ќе работат со тоа што ќе бидат распоредени во две смени, така да и сите служби ќе бидат активни, со тоа што надвор од работното време, надвор од овие 4 часа, вработените ќе бидат достапни на службените телефони кои што се дадени и на страната на општината и на информативна табла, со тоа што непречено општината ќе функционира, ќе работи. Но што за сево ова мислат граѓаните? Ја мислам и едносменско и за по 3 сата да работат како што треба да се работи, работа ќе се заврши. Добро е, како не е добро, има некои што се на работа и поручокот може да го искористи за да може да заврши некој документ да земе. Абе, добро, таман си е, треба, треба. Поубаво е, кој има и поручок и сабајле. Двосменско работење е многу потешко за народот, не може да се снабдува за да си заврши работа. Едносменското работење е поубаво него ли двосменско. Новото работно време е резултат на препораките на владата, општините и државните институции да ја намалат концентрацијата на работници и да го реорганизираат работното време. Дел од нив ќе можат да работат и од дома.